Добар ден и од мене и добре дојдовте во уште едно издание на Прашања и одговори со Јосиф. Доаѓа од Валмир, кој што прашува што би ме советувал да правам доколку имам вистинска причина да не можам да посетувам фитнес центри и локации за вежбање. Валмир, одма ќе ти одговорам, тогаш можеш практичен фитнес, а тоа подразбира да качуваш скали, да можеби се симнуваш една станица порано додека одиш на работа, да почесто си полниш вода на работа, да им помагаш на колеги, да им исфотокопираш можеби нешто, затоа што многу од луѓето ги потценуваат овие трикови за практичен фитнес, мислејќи дека не придонесуваат ништо, но еве само ќе ти кажам дека качување на скали, ако ти 100 скали на ден искачуваш, тоа значи дека ќе трошиш минорни 17 калории на ден, што е стварно за потценување можеби, но ако тоа го правиш во една година, тоа значи дека ќе имаш близу 7000 калории потрошени или во превод 2 кила кои што можеби некој од вас ги бара да ги ослабне. Затоа не ги потценувајте малите трошоци. Она што секогаш јас го зборувам, фокусирајте се на континуитет и не се секирајте дали нешто за краток рок ќе ви даде некакви резултати. Затоа ова се моите совети за практичен фитнес.